По 42-ри пат, од утре до 24-ти овој месец, на Попова шапка ќе се одржи традиционалната детска манифестација Снежен град 2019, на која ќе учествуваат ученици од основни училишта од Скопје, Куманово, Виница и Тетово. Како што информира организаторот на манифестацијата, Детскиот културен центар Карпош Скопје, екипите се составени од по десетина деца со свој ментор и тие со потребните алатки ќе ја градат својата скулптура и ќе ја прикажат својата креативност и умешност. Децата кои учествуваат на Снежен град, користејќи ја својата фантазија, се вистински уметници кои си играат со снегот и го претвораат во објект кој што тие си го замислиле. Веруваме дека, како и секоја година, ќе направат впечатливи уметнички скулптури, велат од Детскиот културен центар Карпош, Скопје. Во рамки на манифестацијата ќе се одржат и други активности од забавно-рекреативен карактер, како избор на снежна убавица, спортски игри и натпревари во пинг-понг, билјард, шах, училишна квизотека, пикадо, снежен крос, најслатка бомбона, снежно бинго, бал под маски и забава во дискотека за учесниците. На 24 февруари во 11 часот, свечено ќе биде отворен Снежниот град за сите посетители кои сакаат оваа уметност, да ги разгледаат ремек делата на малите креативци направени од снег.